Ај реални да бидеме. Требаше ли вакво брутално, жестоко убиство да се деси? Требаше ли цел народ да им се дигне, па да си ги спасуваат задниците, па ајде да некој жртва, жртвен јарец? Така не. Ние бараме промени, бараме системски промени, бараме промени кои што ќе конечно ќе вродат со плод. Над се бараме правда за Фросина. Секоја следна неквалитетна пресуда му дава гориво на овие стаорци и тешко корумпирани во судскиот систем, кои што кој знае колку вакви ги имаат на душа, а на нив тоа им е гориво. Па вика, да не дозволиме ние да сме бројче. А сега они викаат, абе, ви, ти си бројче, има до сега 80% од пресудите за согазени смртни случаеви завршиле со казна 3 години.